Овде на универзитетот постои сериозна институција, лабораторија и наставна програма која што се занимава со ова и учествува во анализите за аерозагадувањето во Македонија и во пред се во Скопје. И затоа сум убеден дека денеска само ќе ги потврдиме оние сознанија што ги имаме, кои се главните причинители за аерозагадувањето, кои што треба да дефинираат и активностите и насоките каде треба да го бараме решението. Навистина сакам како човек кој што бил дел од друг универзитет, од универзитетската фела, да го изразам моето задоволство за оно што го видов денеска од Савајле во рамки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во лабораториите, а особено сум задоволен и од оно што е направено како анализа и активност во делот во борбата за здрава животна средина. Мора сите да имаме во предвид. Фактите и науката се непобитни. Сакали да верували или не, тие се вистинскиот податок и од таму треба да ги извлечеме нашите идни активности. Главниот извор на загадувањето се домакинствата и оние што се греат не само на дрва, туку што ги користат за жал и недозволиви средства за грејање. Фрапантен е податокот дека има граѓани кои што се уште се греат на јаглен, кои што користат стари лакирани паркети, даски најдени од некаде или пластични флаши во кои што има прегорено масло. Апелирам, најштетно е за нивните деца тоа што го прават. Потоа тоа оди надвор. Апелирам до граѓаните да ги прифатат понудите за она што се вика субвенционирање за алтернативни печки кои што се на друг тип на гориво, дали се тоа пелети. Има неколку иницијативи сега, не само во градот Скопје, туку и во рамки на амандманот што се прифати од опозицијата во собранието, внесена е ставка за пелети, набавка на печки на пелети за цела Македонија, да искористат таа можност за да можат пред се да си заштитат собственото семејство. Понагласувам, најштетно е тоа дома кај нив. Абсурдна е ситуацијата дома да се греете на дрво или на јаглен, а да не го пуштате детето во училиште во кое што се грее на парно на газ. И државата да влезе во овој процес. Ние со помош на UNDP, тоа сакаме практично да го покажеме, ќе лоцираме или лоциравме неколку места во Скопје, каде што со промена на типот на загревање, дали се работи на училиште, градинка, зграда или неколку куќи, ќе покажеме дека може проблемот да се реши, се разбира, социјалниот аспект го имаме во предвид, но здравијето на граѓаните пред се е доминантно во рамките на политиките на оваа влада. Од загадувањето, сите последици, здравствено, неодење на работа, неодење на училиште и други активности, ја чина државата 325 милиони евра. Било која инвестиција под 325 милиони евра ќе значи дека е исплатлива. И затоа се ориентираме во насока на неколку полења, значи гасификацијата како еден од методите или техниките за да стигнеме до решение, енергетската ефикасност не само на училиштата, туку и на бизнис заедницата, за зеленувањето и промовирањето на велосипедскиот сообраќај како алтернатива. Така да сите мерки стимул она што е одлуката да се пристапи кон набавка на електрични автобуси, да се субвенционираат изворот на загревање на приватните автобуси, кои што автобускиот сообраќај, и да направиме анализа и да се заедничка со помош на топлинскиот оператор кој што е во градот Скопје, да ги приклучиме оние граѓани кои што се исклучени на системот за грејење, кој што е во овој момент однос цена-квалитет најдобар, тоа јавно го кажувам, и да не забораваме дека не се само тие активности битни, многу битна активност е ако можеме да влеземе сите со промена на навиките, да си оселектираме отпадот, да не оставаме пластичните флаши да летаат низ вардар или да пловат низ вардар, туку тие да ги селектираме, од нив да ги однесеме во фабрика кој што ги рециклира, да направиме од нив производи кои што потоа се продаваат на запад. Јас најнапред би сакал да искажам задоволство од присуството на заменикот министер за животна средина на нашите универзитети. Не убавите зборови што ги кажа за универзитетот, кој во секој случај ние како универзитет ги цениме многу, бидејќи доаѓаат од професионалец кој доаѓа од нашата фела.
Ние како универзитет знаете, секогаш сме одговорна, обществено одговорна институција која сака да го сподели знаењето што го располага со граѓаните во интерес на граѓаните и во интерес на подобро живење на граѓаните. Така да и ова прилика сакам да кажам дека нашите знаења и нашите сознанија кои се насуваат на проблемите поврзани со животната средина се достапни, се јавни и секој ќе биде дадени за интерес на подобро здравје, подобро живење на граѓаните и во секој случај за тоа универзитетот нема да бара никаква материјална надокнада од никого. Начинот на грејење со горење на биомаса е проблемот кој што го загадува Скопје и веројатно тоа е фокусот, не дека единствен извор, меѓутоа тоа е фокусот кој што ќе овозможи, ако полека го решаваме како проблем, ќе овозможи да се подобруваат состојбите со квалитетот на воздух. Па тука имаме малку дел од таа дискусија, значи во замена за традиционалниот начин на мерење на фиксни локации, кои што се надвор, развиени се не само кај нас, методи за мерење во реално време, што точно дишете во сите простори во кои се наоѓаат. Луѓето најмногу се наоѓаат во затворени простори, барем зимно време, така да околу тоа почнуваме со истражување, веќе имаме резултати, дел и позитивни, многу позитивни, посебно ако дома користите соодветни, да кажам, средства за подобрување, кондиционирање на квалитетот на воздухот и може да се обезбедат дури услови на високо загадување, може да се обезбедат пониски нивоа на изложеност, а со тоа и подобри ефекти за здравјето. Значи тоа е почеток, одредени резултати сега ќе бидат презентирани денес. Мерките кои што ги предлагаме, тоа се три мерки. Едната мерка е ефикасни домови, односно изолација на домовите, втората е обнова на уредите кои се користат за грејење и третата мерка е приклучување кон топлификацискиот систем, односно поголемо искористување на топлификацискиот систем. И тоа според некои наши пресметки излегува околу 380 милиони евра. Или отприлика, значи во овој период 2017-2025 година, или по 50 денари дневно секој семејство во Скопје треба да одвојува за да се реализираат овие мерки. А најголем дел од средствата доаѓаат од граѓаните, меѓутоа мора да има подршка секако и од владата, и од град Скопје, и од општините поединечно. Значи загадувањето ќе се намали некаде за околу 50% во однос на 2015 година, значи колку било загадувањето во 2015 година, и тоа е еден процес кој е континуиран и мораме постојано да инвестираме за да може да се намали до 2025 година загадувањето.